Генијалет заборавен од државата. Далибор Јордановски со име на Твитер Јордан Пиперката. Невработен, живее со своите, а завршил социологија на Универзитетот Кирил и Методи. Вели има повеќе следачи од колку што Валандово жители. Ајде молим те ме заборај, зашто ова ли се борев? За ова ли се боревме? Уште една ставка во неговото CV е тоа што тој за жал е еден од ретките кој не е избран за советник во влада. Таму се испобутаа секакви, како што сум чул. Има, да не споминјам са юзернеймови. Прашањето дали сте разочаран само се одговори. Кажете ми кога почнавте со твитање, дали мисливте дека може би ќе ви ухлебаат у влада? Не. Мислам, немав таква намера. Јас сакав да си го кажам своето мислење и тоа го правев таму. Е, сега криво ми е кога гледам како некои се више скрпеа живеачка од Твитера, ја уште со мајка ми и татко ми седам по дома. 45 квадрата стан. Тесно е многу. Знаеш кај спијам? Не, прв пат сум тука. Не спијам, твитам, ме заборае. Радица, мајката на Далибор, зад камерите вели дека тие инвестирале во нов телефон за да може Далибор побрзо да ги следи и да реагира на дневно политичките настани. Како мајка, многу се секирам. Многу ми е тешко. Додава дека целото семејство е разочарано. За ова ли се боревме? Прашува Тивка. Ништо не јаде. Какво дете беше красно, да знаете. Погледнете на што личи сега. Другите твитерџи поарни да не се од него. Мамо, ај не за мај. Благодар. Нашата екипа ја почувствува разочараноста на Далибор. Тој рече дека неговата среќа може би ке си ја побара повторно во ВМРО, откаде што и всушност почнал. Ама ми изиграа бе у времето, ми рекоа стар си за овлада. И сега ме фаќа некој боцевски синдром да ти кажем. Не сум женет за СДС, бе, девојче. Па и да сум женет, има развод. Стајле тамо без следачи. Благодарам, дали. Стајле без следачи. Ајде. Замислете, вели Далибор на заминување. Партизаните од Втората светска војна да беа вака заборавени како мене. Оставени на маргините да се борат и твитаат за џабе.